Скоро 5000 нови случаи на заболени од карцином од почетокот на годинава. Медицинските експерти во потрага по нов лек. Таргетирана терапија е новиот лек кој треба да се применува во борбата против ракот наместо конвенционалната хемотерапија. Ова денеска го најавија онколозите од Македонија и регионот на првата Балкан Медиа Академи. Она модерна таргетирана биолошка терапија сега за сега освен трастозумабот и имате нивот, веќе го имаме и вемурафен нивот, веќе напасува уште 2-3 нови молекули, меѓутоа се надам дека од 2017 скоро сите ќе не станат достапни. Доктори од Црнагора велат дека проблемот е што во поодминати фази се открива карциномот. Тие ги имаат скоро сите потребни лекови за да ја водат борбата, но потребни се и новите терапии за да бидат поефикасни. Разлога зашто сме овде е да подигнемо свест и тука сме за да ја покренеме свеста за начините за рана превенција на малигните заболувања, за кои во Црна Гора постојат јаки лекарства. Повеќето се достапни, но секогаш може да има повеќе. Во Косово се уште не е релевантен националниот регистар на малигни заболувања, бидејќи поради недостигот на соодветната терапија, многу се одлучуваат да заминат на лекување во некои од соседните држави. Новата ера е во имунотерапијата, бидејќи е лесна во споредба со предходните конвенционални терапии. Проблемот е во тоа што ова се скапи терапии за земјите во регионот. Потребно е во регионот да се отфрли конвенционалната хемотерапија, сметат онколозите, бидејќи предизвикува и многу последици. Велат дека таргетираната терапија и имунотерапија се лековите на столетието за кои земјите во регионот треба обединето да работат за да почнат со применување во што поскоро време. Според Глобокан 2012, токму Македонија, Србија, Црна Гора и Хрватска се меѓу првите пет држави чиј морталитет е предизвикан од големиот број на заболувања од карцином.